отварам осмата седница на Анкетната комисија за скандалот за прислушкувањето. За седницата на комисијата ви е поставена покана со предлог на дневниот ред. Да ве известам дека сум известен од страна на пратениците Тунтев и Ковачевски дека заради дефект на возило ќе доцнат за денешниот ден. Исто така и за Талат Џафери и за Ејуп, а немам известување од госпоѓа Топузовска и од Дернат Фејзула, што е со нив. Кворум имаме, затоа ја отворив седницата и на денешната седница го предлагам следниот дневен ред: сослушување на предложениот сведок Миле Јанакиевски. Ќе молам кој е за предложениот дневен ред? Двајца. Двајца, кој е против? Нема. Дали има воздржан? Ова ти го воздржан? Осум воздржани. Зашо? Осум воздржани. А? Констатирам дека Не сте против? Дека Ако нема? Зашо не дојде? Па да го констатиравме дека не дојде. Не му текна на Миле да дојде. Не му текна на Миле да дојде. На Миле не му текнало да дојде. Не му, дај ми го. Не, навистина, ако сведоков нема намера да дојде, да го констатираме дека не дојде. Мојот телефон. Ред, констатирам дека не е усвоен дневниот ред. Ја прекинувам тука седницата. Да ве известам дека утре имаме закажано, да ве известам дека за утре имаме закажано, госпоѓа Владанка. Зошто сте имале толку несреќно детство, бе? Што ви правеле мала кога сте биле? Нели ве научиле? Ама зборувам овдека. Побарајте си збор, ќе добиете. Почекајте да завршам. Да ве известам дека не вреѓам, навистина. Во текот на три недели, госпоѓа Вировиќ е во најмала рака безобразна кон претседателот на комисијата. Во најмала рака е безобразна. Па не знам какво детство имала, стварно. Значи, кажувам дека ја прекинувам седницата, утре ја имаме, утре имаме закажана седница за работни групи во 12 часот.